Драги мои, добредовте во еще едно дружење со мене Жанко Срчко Лавовци, најкелявиот Македонијон Неберигале, заедно со мојот колега Коджа, кој е од другата страна на камерата. Друго чекаме нашиот денешен гостин да се раскомотиме тука. Ке имаме интересен гостин, ке направиме убав, позитивен муабет, доста и поучен, а ке правиме муабет за планините, планинарењето. Како да се движиме по планина, шо све треба да знаеме за да бидиме планинар, како се станува планинар, љубител на планината и така натака, и така натака. Затоа што многу млади и постари, значи, кој речам млади планинари, има луѓе од 50 години што почеле магол покасно да планинарат, ќе се качат еднаш два пати на некој врш на некоја планина и мисли дека све знаат, а уствари планината се учат цел живот. Имаме ние наш тука еден од најстарите планинари во Охридско, Чичко Леко, со кој стално се дружиме, има една патека од Леко, може во текот на емисијата ќе видите дел од таа патека. Сакам да кажам, човекот има 72-3 години и викат уште учам од планината. Со ова сакам на младите, посебно дечки околу 5-16-17-18 години, кога некако сватат кој еден совет, имате на народна поговорка, викат не трче ко прле пред магаре. Е, зато баш со денешниот гостин ќе направиме баш муабет за безбедноста во планината, како да се движиме и што се ни е потребно од опрема за едно добро планинарење и уживање. Ајде, останите вие така, почнеме со кафе, почнеме со македонска. Мојме нешто, е, знаеш која ми се бенди со режија? Ѓурѓо сакам да ја слушам преработка од овие деца младине, младине со Космреки што беа во фризурија Next Time и Ѓурѓо. Вие останите со нас за штака треба, за да не берите гајле. Ето така, како што реков, го најавив нашиот гостин, сега ќе го представам, Димитар Димитров, во Охрид го знаме комите, еден од останите планинари, млад, ама планинари долги години, плюс спасител на планина, во единица за спасител на ниво на Македонија и регионално. Чај да се поздравиме како политичари и мака на камера. Точно, здраво, да ги поздравиме сите. И дека многу се саке, знаеш, политичари, кој ќе бидат гости, на ти очи ќе се ископат. Е, ние искрено сме сакаме. Е, така. Во најавата, само ти спомнам, во најавата кажав, ќе говориме за планината обшто. Ама најпак ќе сакам да направиме муабет со тој ќе почнеме за безбедноста на планина. Кои мерки ти да се преземе, дали секој што сака да планира мора да е зачленет во клуб, затоа што имате осам други планинарат, а не се во никој клуб зачленети и не мора ли да се зачленете за да планинаре. Е, сега, остави друже тука кафенцето и чаот, пошто знам неки што на телевизијата гледат, ќе оземе после тока е првата пауза. Имаше многу немили случаи, фала Богу завршија Срекњо. Речам Срекњо, немаше никакви последици, со некоја мала потреба и така натака. И на нашиот регион тука, а и на неколку планини во Македонија. Ајде да почнеме за тоа да почнеме од безбедност или оние општи правила. Почнеме. Значи безбедноста според мене и не само според мене, него во сите книги е на место број 1. Значи сите треба да се придржуваме кон некои правила и прописи. И сето тоа ние значи просто како и секој што на часој за да учи кола, први учи како треба учи за безбедност. Тоа значи да почитуваат знаци, да почитуваат брзина, да ги почитуваат другите во сообраќајот. Истото и овде, значи имат правила, имат и норми кои што треба секој од нас да ги почитуваат за безбедно да ојд и да се врати дома од кај што тргнал. Ке те прекинам за ова почитување, мисли че дека е кај нас најголем проблем, затоа што јас модели со постари, по возрасни, по млади планинари. Кога речам по млад планинар, го спомнав во најавата, мојто да и моја генерација од 45-48 години е да млад планинар. Почва, се заливил во планината и сега на 2-3 тури, ојд со група со водечи, мислил, побевме, там одевме, што се јас ке обарам, Мите, Петко, Трајко, кој ме сами тука да станат најголемите проблеми. Дали суетата, порано, кога си во некој сдружение, абе ние почитувавме кој постаја, немаше тука, ако ми рече, Мите, ако е водич, вака прајно и само викаш, примерно, разбирам и тена, така се, абе види, ајде да пробаме, беше некоја стучка, брзо, брзо, водичов,
септември, кој овде не е добро да се овој зимски услови, ајбе ќе пробаме до негде, немат ќе пробаме до негде. Значи, зато... предпосле тоа не е ништо, ни срамота, ни не знам дали комплексите, па, искомплексирани сме. Зато викам јас дека во безбедноста најголем проблем е човечкиот фактор. Секој поединец, значи, пред се е одговорен, и кој ќе влезит в кола, и кој ќе е на планина, и кој ќе трнит за на супермаркет да си купи нешто. Точно. Значи, секој од нас треба да е свесен кајој, шој, шопрајт и како треба едноставно да заврши целата работа за негово добро. Значи, ако ти ојш на планина во зимски услови и немаш соодветна опрема, ти автоматски си во проблем. Ако влезиш в кола и тргни за Скопје во зимски услови кој вие, пример, и патов не е чист, или не носиш ланци, не можеш да поминиш, нема да стигнеш. Ако не пратиш временски услови, временска прогноза, сите тие работи се еден склоп кој шо, пример, треба да направат за еден човек што е в планина да се осеќат безбедно. А зато и ние викаме, а и ти спомна дека секој од нас, значи пред се треба да си направи избор. Тоа е слобода на, така, на секој, да избери дали ќе е член на клуб и тој ќе се едуцират, ќе се надградвит, ќе се самообразуват, ќе учит од поискусни, затоа што го што спомнат и мој некој млад да е многу искусен, а и мој некој многу постар да е многу млад, односно да е неискусен во делов на планин. Пожелно да има чукор, ќе ги по планин, затоа што луѓе со нас што трнале, дошле еднош, два пати, три пати и ние викаме се заразиле толку многу човек е без планината, не можете да живеат и тоа е многу добро. Да. Јас, например, сум, многу ми е мака и ето, не знам дали приват няк некој да го направи тоа, дали обштински, државно, не ме ни интересират, не јаве ни во регионов наш, ни еден планинарски дом. Немам, за жал. Ете, ни на Јавланица, ни на Галичица, Битолча и то прав муабет со, не знам некој друштво, бевме собрани на кафе, и викат, кај да си изеги тутре. Па имавме дома, кај Битола една стучка, пред снегот бевме во, на голем озеро во домот, си дојда друштво 5-6 девојки, 4-5 дечки, вечерта со лампи, си стигна околу 9, после работа трнале, така, ајбе вече, па рече, дури с него ме врат, вечера ке излезиме овде. Си седна, јадене, пијање гитарчето, смечки, се собравме сите на една маса, поминавме викенд, не заборавен. Од сите објекти што беа на Галичица, пак идаме до тој еден немил настан, кај шо во то време, сите знаеме колку луѓе одеа на планина со коли на Галичица, дека патот беше чист, одеа горе, скијаја последнот надпревар во тој зимски куп македонски за скијање се одржуваше на Галичица, па со кој беше тој еден познат, заборав од Охрид, Леко Радич, ли кој беа шо ги носеше децава горе. Не важно, во тие бараки, значи, си одеа, не е битно, си спортоваа луѓево и наеднуш, ете, тој пожар, тој немил настан, направи да сите луѓе се одалече на еден начин, да не се движи. И сега полека, значи, да. Не можеш немил настан, немил настан има, да ќе има. Точно, и сега луѓево полека се враќат. Наше е ова, затоа си правиме муаве денеска, дека ние треба да им укажиме, значи, дека и секој одење горе до на Крстец над Велестово, ти треба да се подготвиш. Точно. Да јас знаеш кај што те чека таму. Не знам некој планинар дали од Битола има, дека, не дај Боже, за не секај, кај што спомна Крстец, Еленов, нека што е на 1000 метри, не дај Боже му да се случи не секај, ако не си внимателен. Секај. До Велестово дојш, ако не си внимателен. Точно. Пак ќе речам, не знам за кој дали алпинист еден познат, не памбам се имиња, не е ни важно. Кај не бил ни светов, на најтешки карпи, погинал на, дали на показна вежба, некоја на обична вештачка карпа или некоја смешно, не знам, кој да речем, значи... Има многу такви изјави. Една, пример, што ја користам јас, искрено не знам од кој е, ама си читам исто ко тебе, јас гледам да го запамтам важново, што го кажал тој, секоја му чест, така, искрено, ама... Така, тој е песна, да, рефренот ти остане за сеќавање. И како се викат, значи, човеков си кажа, дека јас, кој ќе одам на карпа, ако не осеќам трема, адреналин, налив, да осеќам дека сум жив, дека сум присутен,
не одам на крак. Така. Затоа што то мене ме држи буден, ме држи цвесен и едноставно јас внимавам и гледам на сите детали, на сите ситници кои што може да ме снајдат за време на... Убого почувавме муабетот, како викет, помлад се од мене, памтика и застанавме да го земе чајот и кафето, ојме со ше една македонска нумера, почував јас со некстрами Гюргио, да не сакаш никоја песна, та век ја видовме, ја слушавме, да не сакаш некоја песна што ти лежи на срце да пуштиме. Па, од... Да не е турбо фолк, може ти од... народ не зава македонска. Не, може, значи ти јаме наш сограѓанин Поповски, мислам дека му беше презиме, Славчо, со Планино моја родина. Планино моја родина, ако мојме, да, таа е постара песна. Да. Ако мојме да ја најме, мислам на YouTube ја има. Ја има. Не знам дали е ко клип, ако не ке пуштиме нешто друго македонска, ама ќе ја најме режисер, че он е јако бате. Останите вие со нас, имаме уште убав муавет позитивни и во ведро расположение. Такви ве сакам. Така чајче не знам што ќе направи, ама ќе видиме, ќе пробам. Мислам дека нане, нане ново пијаме ние. Тука јас ќе се напијам уште на кафе, цимет заборев да земам. Не би да ги мој пробај чуј за кафе или какао со цимет. Многу љубо. Мој ми веќе можам и за некој убо ми тека кој човек памти една емисија ќе направиме со готвење, само ние со готвење немаме направена емисија. И дока стигнавме ти реков помлаци памти, ми рече да спомниме сега нешто за как се викат за планинарски клубови за едукација. Е така, многу би. Значи е овака јас ќе речам. Вие што сте единица за спасување, плус сте водичи лиценцирани, Црвен Крст, клубов алпинистички, што сте неколку луѓе доста спремни и едуцирани, што знам дека
сум соработувал со сите вас, знам дека можете многу да помогнете. Дали е не паметно, него, ево, јас би предложил се вака јавно, да се организират курсиви, дали еднаш месечно, дали еднаш на два месеци, дали по 20 дена да трае. Да не морат и да не е член на некој планинарски клуб, пример, дали треба символично нешто да се плати колку некој основни трошкови и да се собере група од 10, 20, 30 луѓе, не е ни битно. И тие дена имат курс за и прва помош. И... Значи, е овака, тоа мислам е добра мора идеја. Да спомнам дека јас ко почнав, прав муавет пред се со планинаре. Значи, тогаш во градов функционираше СПК Магаро и денес функционираат, само шо ете, луѓе овеќе си барат други, не знам, добро, места, едно друго си постоят, не е битно. Значи, во СПК Магаро постоеше школа, која шо беше отворена за секој и сите оние шо беа заинтересирани, значи, да си се едуцират, се едуцираја. Сега истите тие луѓе се дел од спасителна служба, так, од алпинистичкиот клуб, од едно од друго. И сите тие се отворени за секаков вид соработка, значи за секој онај што се интересираат од Охрид, па и пошироко од регионот, тука од Струга, од Ресен, не е битно. Значи сите се отворени, стоат на располагање, значи своето искуство и знаење да го споделят со секој онај кој шо изпланин. Затоа што ја цел живот по планирио, без разлика во своја основ, и уште многу-многу работи ти да научам, затоа што не сум бил член на планинарски друштва, можна порано поинако се развисувал и јас, и треба да поминам мене за прва помош, ми треба многу работи што ти да ги донаучам, нешто значи, знам, да научам. Уште некој, значи, ајде, до 3000 метри имам некој искуство, ама ми треба многу искуство, ако имам план да одам над 3000 метри, со еден од твоите колеги, напред еден убав муавет, еден убав совет, затоа што е веќе то, друг муавет на тие, мислим, од самата истина, од самите подготовки. Сакам да кажам дека она што, како што почнавме овде, дека многу треба да учиме, тој сме живи, не го рекле тоа чаба. Значи, затоа, дали во некој, дали во простирите на Црвен Крст, дали точно, на терен, постој. Баш пред некој ден зисто правевме муавет во Црвен Крст на состанок за делот службава. Колку луѓе од Охрид, пример, би се интересирале и колку од нив, ете ти преска спомна таа суета, таа гордост, кере едноставно себе си ке си рече, чекај бе, јас имат работи што едноставно не ги знам. Ама ево, јас кажам, јавно дека многу работи не знам и би сакал да имам еден таков курс, една таква едукација, да не одам јас Скопје на курс кој ги имам луѓето овдека. Точно. Нема значи, што ние се за суети, за комплекси, да правиме муавет. Правиме муавет за да се спречи, значи, со муавети, со искуство, со обука, со почитување на предпоставениот, со водичот што ти, јас сум за секоја планинарска тура да имат водич. Точно. Така? Така и треба. Зборот ни е овдека... Момиче, да те прекинам. Момиче, на си биле, кај беше таа галичица, селфи да правит, можам онде, можам ваму таму, не дај Боже, ке погинеш. Очо? Точно. Он ништо. Јас спасив те, не беше можда многу страшно, ама страшно беше. Така? Така. Значи, имат многу случаи. Медиум имаме, сум во радио, сум на телевизија, портали ки искористиме, да направиме една акција, ако ти ќе додаме ово. Сега ми текви мабетов, затоа те прекинувам. Ако? Да додаме во Црвен Крст, да се направи екипа, вие во Дичиот да сте предавачи, да се собериме, ќе пуштиме оглас, недела, две, да собериме една екипа и да се направи едно такво предавање, може, дали, значи, и на терен, и... Јас се ќе спомнам, кај нас важите едно правило дека едукацијата е основа за секој, а повторувањето е мајка на знаењето. Значи то кај нас, како се викате, е дел од нашето секојдневие, да речам, и пред да одиме в планина ние се посеќаваме на некои основни работи. Значи тебе ќе спомниме секој час нас еден курс едукација што спомнавме ни почви со опасности. Објективни, субјективни опасности, кои можеме да ги избегниме, кои не се избегве, значи тоа е то. Ама многу искуство имате, да, долги години сте во спасувачите. После учиме... Со кои
повреди и не секи некој ќе се среќавате по планина? Најчесто со повреди на истегнување, скршеници на раце, нозе, со паднати параглайдеристи на дрво. Така, и тоа се не слетале кој што треба. Да, да, да. Еден бугарин го спаси, мислам, не беше ни повреден ни ништо. Со точак со ничо возевме. Фала, фала. Имавме измрзнати. Така. Претежно имате во зимскиот период, па ќе не секи или пролет лето. Па сега мора да бидам искрен дека кај луѓето се е поатрактивно станвит овај фрирајд, значи скијање на небележани стази. И едноставно на небележани, не на небележани, него на надвор од стаза. Значи сега да земе ски, оние турно ски, да се искачиме на магаро и да се пуштиме во некој добар длабок снег, како што милуе да си каже тие меѓу нив паудер, значи да скијаш она, да уживаш. Тоа е доста активно. И да, поголемиот број на несреки насни се во онај пролетно, есен, зимски период. Зошто? Затоа што тоаш луѓето се осеќаат побезбедни. Да, а зимава им е, како се вика, снег, студено, ладно, непријатно, магла и така натаму. Добри, пораздвижени се напред, затоа што. Ама сега се појке и појке планинари, значи веќе се осудвет да одат, влегвет и прават работи кои што допред некое време, пример, мал број на луѓе и ги праја зимски скачувања на високи врвови, значи сето тоа. Ве имаме и туристи, гости од настрана кои што иде, ја посетвет Галичица, го посетвет Магаро, го посетвет Црнкамен на Јабланица, значи сите тие врвови се атрактивни, идат и други планинари, значи не значи дека само луѓе од нашиот регион се движат таму, но голем број на случаи и несреки кои што се случиле в планина се значи решават во кругов на тие луѓе кои што трнале. Значи те се повредиш нога и вие сте четворица, ќе те фатиме на рамо, ќе те спуштиме долу и затоа никој не знае дека се случи. Несреки ги има многу. Ние дознаваме најчесто последни во цела работа, затоа што првин секој пат луѓе ќе информират полиција, ќе информират брза помош и доктори и на крај ќе информират нас. Тоа беше случајот со човекот што загина на Галичица, значи точно по северозападниот дел на Галичица, понај триаголникот ние што си го викаме. Човекот си трнал со зимски, не зимски, него со обични чизми за нариби, си трнал по тој предел, се излизгал и удрил со глата в дрво. Идат брза помош, идат пожарна, идат сите, гледат дека не може да му пристапат и на крај не информират нас. И сето тоа време што помина, значи некој пат кошта ти живот, сите треба се свесни овде дека служба за спасување во Охрид е формирана ради нас. Едно време кога одевме ние в планина, бевме многу малку, се бројавме на 2-3 раце луѓе, што одевме горе и рековме чекај, ние мора да се само заштитиме, да, затоа што не постои некој кој ќе се грижи за нас. И то сме ние, то се нашите пријатели, секој е искуство, секој е добронамерна желба, да речам, од секој поединец во градов што е расположен да помага. Е дел таму. Секој добро дел, нормално. И помага. Ова така, значи да направиме, ево, од наредни ведени, ќе се собериме и да направиме еден план заедно со вашата екипа. Ова многу сакам да се направи едукација. Мислам дека доста луѓе ќе дојдат. Пак викам, ќе имаме медиумите, така. Имаме луѓето. Јас, барем со 5-10 души, јас ке дојам, почу, јас сакам уште многу-многу работи да научам, почу ќе ми се потребни за мене, а и некој кој ќе ме прашат, некој работи што не ги знам, јас не се знам, кам ова не го знам, ама го имам, мите ќе опрашам, ќе опрашам, доде, пирузе, петко, трајко, не е важно што знам некој што да помоќи. Поубо да не му кажам, да прашам од кога да му кажам и погрешно да го насвечам. А тука и ќе се надоврзиме со нас, со YouTube, ама, парот, шо прајаме, да добра, може.
Мали, дојди ти вамо да те прашам нешто, ево, ден другар имам. Тино, дојди ка Чичко Жанко нешто за кучето да те прашам. Ово ме се уш една македонска, може да отприработки ој пузбор на режијата, да допијаме кафе и продолжиме со муабетот. Останите со нас. Ето така, ред музика, ред муабет, со шо завршиме со муабет. Муабетот ни беше не, за... Заборав да ги испијам апчината против заборавање. Абе, заборава, заборава. Ам пија апчина за заборавање, пијам. Па шо се напи, па заборав да се напи. Рековме, акцентот напи ке го кладовме за овие букиве, спомнавме дека имат разни тури. Ние со, имат двохрит, не знам колко сте запознаени. Гледачите со асоциацијата на спорту имаме неколку настаник, имаме и клубот наш, значи ние не сме специјално за планинари, не сме по исклучување планинари, но се пизаме еко култура, но во секој случај се со цел што поиќе би да ги ставиме надвор во природа. Имавме една две интересни акции со мали течина, ти мислам беше отсутен на три мажи кои ги качивме. Да. Не е некој висок во 1600 метри, колко е, не дама ти дечин од 4 години ги качиш. Пола Охрид не е виден там. Пола Охрид не е виден, близо е, да ги качиш од 200 до три мажи деца, немало тоа беше од 2 години вранец го носеа. Ги качиве на врвот, се вративме, ние доручуваме кај Црвен Крскуќа, тие уќе надвор футбол игра, значи можело. Леле, дете о моје немој, немој дете о моје. Или кој им речет, а глубови ојте, ама јас немам кондиција. Имам качено човек на Магаро, Клаусон, 53 години колко имат. И на Црн Камен. Во живот од овде до на Црн Камен со тебе и на Белисер го качуваме дводневно. Е, са поспор одиш од нишо поле до домот, шо е битно дали ти за 2 сати, дали тој за 4 качува. Важно, човекот се качува на 2600 на антени. И така, немој да ми речи некој дека не може. Желба, нема така шанс, секој... не да може ако има здравствени проблеми и така. Точно, на. Ама тоа ќе се покаже. А фала Богу, сите имаме здравствени проблеми. Ќе се покаже, тоа во првите 200 метри. Е, са, за ова едукација што правиме муабе. Во тој еден курс, ето, и курс да го наречам, не знам да го наречам. Што најчесто ги едуцираме луѓето? Значи, рекол, спомнав го обавезно. Ние почнавме на тема за безбедност, прво. Ние ќе учиме е опасности на планини. Ради тоа те викнав најпоќе во емисијава. Значи, тоа е онај прв дел за кој ние учиме. И основи на планинарењето, значи да се запознаеме кога, како, историја. Ке те прекинам дека да кажам дека и предходно видео што правиме муабет, ја те некој слайд, фотографии по планини, чисто онака да видят драги наши сакани гледачи. Да видите како уживаме. Да, преку фотографија немој да се види, најмој да дојде тама колку толку. Да. Значи, спомнавме дека опасностите на планина се прво нешто за што учиме, после тоа ни следите ориентација и навигација. Значи, ориентација во секакви услови. Во ноќни услови, навигација во магла, навигација за време на ветар, навигација ноќе, навигација дење. Се, например, да го читаме теренот. Име, знаеш, GPS, да. Ке го изцртам, ке го нама. Точно, но сепак... Мој да помогни, не велам. Но сепак, тој ќе помогни, кој ќе се движите во добри временски услови. Кој ќе сте како овие дечки што беа на шапка, сега на минус 25, секој телефон, секој уред, батеријата многу лесно може да се испразни и да останите вие без тој уред. Е, после тоа, вие сте заглавени. Зато што без тоа средство вас ве фаќат паника. Ако ќе имате начин, она што... Јас се сакам побор со карта и со бусола, отколку зато со телефон. Ние спомвиме, имаме ориентација и навигација, па имаме прва помош, па имаме лавинологија, па имаме метеорологија, па имаме опрема, па имаме исхрана на планина и имаме планирање и подготовка на планинарска тура. Так. Зошто сиве овие предходно пред планирање? Затоа што ние први мора да знаеме се, за да можеме после да планираме. Ако јас не знам како треба се хранам на планина, шо има да подготвам тура, јас дали ќе одам 3 сати или 6 сати, мене тоа ништо не ми значи. Ама откако ќе научам шо значи тие 3 сати на планина, откако ќе видам кога ќе одам еднаш,
па после ќе знам како треба да ја подготвам таа тура. Дури и за естрадата, кај што спомна, пред планинарене, за планинарене и време, значи имаш тешки планинарски тури, и од враќањето после како ти организмот со каква храна и како да... Да повратиш да се она што си изгубил. Значи, сите овие работи ги учиме пред да планираме и да подготвиме ние сами една тура. И она ние што го викаме, ето многу од нас ке речат, аве денес има GPS и правиме му, аве ти имаме ова, имаме она. Да, ама мануелно си е мануелно. Так. Ке си ја земиш карта за секој терен кај шо иш. Нека си стои здравец. Малу ке си го вежбаш мозоков, затоа што ке тренираш. Многу појке ке гледаш околу тебе, што се случи, како се случи. И после многу полесно, е тој дел ние секој пат викаме дека теренов се изменвит, буквално за 100 степени, кој ке се движите лето и кој ке се движите зима. Сега постојат планинарски патеки на Магаро и секаде, ама некои од тие патеки во зима се лавински опасни. Значи на сите планини и имаме зимска и летна. Точно, и маркација, и патека. И не можеш ти на зима, тојш по летна. Откај знае некој шо прв пат ошел Титоврф или Магаро или Пелисер или Јабланица, која е зимска, која е летна. Точно. А онде ајке ојме, не ајке ојме. Зато сме ние... Зато тука треба сите, води, зато треба во градов, поискусе. Стоиме на, што спомна и ти на располагање, и сите луѓе веќе едноставно треба да се учат, да седвет на маса и да прават муавет, да читат, да не знам, се буквално, така се учи, така се од напред. Исто кој ќе ми рече, абе види, ти цртаме на Google, абе аз Google ногава моја докаја што не поминала, Google патчето, не велам дека не помага, значи и техника во од напред и свето, ама кој што спомнајте, има ту се што телефонот, навигатор и како било, не ке функционира тога што правиме. Е тога што она, што кој ќе си ти спремен, едуциран, и ова е муавете едукација, сега си ти што го правиме. Јас мора да спомнам... Помалу ќе се уплачиш, а најголемиот непријател во планина тако е, стравот. Точно, јас мора да спомнам, сега ќе го спомна стравот, дека на моите почетоци, заедно со сиве колеги шо одевме то време на планина, ние намерно ги биравме лошиве временски услови. Ама нормално. И ја биравме патекава, значи од Велестово да стигниме ние до под Магаро. Значи, прамуваве во услови на магла и во услови на снег, кој ќе пред вас се е бело. Значи, вие гледате на 2-3 метри од вас расстојање, не знаете што ве чекат. Пред вас дури се случваше, на мој колеги сега то, тие треба да си го кажат, ама јас само ќе спорам, некој од нив, значи, пропаѓа довде. Во ровојне, кој ќе се спуштаме од лако сигној. Некој пат ни се случваше да ти имаш компас, ти има се. Двртиш во круг. Се движиш, ти го држиш правецов, ние шо викаме, она, се движиме, пазим. Во еден момент е сите од групава да се свртат за 360 степени, ти веќе не знаеш кај ти е тебе правецов на движење. Маглата е најлоша. Да трниш 100 метри лево, 100 метри десно, ти веќе си дезориентиран. Да, ти го имаш правецов југ, југозапад, ама ти е... Југ-југозапад, ти ако си избегал 1 километар, ќе завршиш на погрешно ама место. Ама во планината и 3 метра некој пат може да се комни. Е, па зато викам. Јас се десиме Шмагарово, магла и ветер, почо беше ветер, не можеме вака да збориме, легвевме на земја на снегот за да збориме, за да се спушиме што правиме. Имавме секе што се расчисти во секунда, стигнавме до камерот и сега за назад. Не дај Боже, по тие литиците се лизга, се паѓа, се треба внимавање, затоа ова е најбитно безбедноста и тоа. Мево, имавме, значи, ти, то се луѓе на Попова шапка, миливе настани, значи, мора да ги спомниме, затоа што само така луѓе го ќе свате дека треба да учат и некој да се... Некој батори ќе речувам, вака не знам, не убо може да ќе звучи, убо е да се деси дваков некој нејмо настар, фала Богу, за да без последици, за да се свестиме, дека ние чекаме мостон да се урни и да падне 3 камиони и 5 автобуси, за после да го поправиме. После е джаба и касно. После е джаба. Мене тоа ми беше зборот, јас имав и еден пост баш на таа тема. Многу луѓе, значи,
се нафрлија на, на тој дечко. Да, тој е крив, значи не, не носи зимска опрема за време на така. Зимска тура. Е млад, кој што спомна ти, е неискусен, се движат во зимски услови. Е сега, тука постојат и, и многу други работи, како цела работа можела да се спречи пред тие да оде на таја тура. Значи, тој дечко прво, ако е член на клуб, ако бил, јас не знам дали е или не, клубов е тука, да си постави ментор, кој што рече ти, така. И да речи Джанко е одговорен за тие пет души, тие пет души вие ќе ги пратите на редбиве и ти ни подразно, кој ќе ја знаеш нивна психофизичка, колку се едуцирани, колку знаат и шо, ти ќе дозволиш или нема да дозволиш тие да оде таму. Затоа што то дете е малолетно. Плюс малолетно и да не е малолетно. Јас не сум малолетен, како ќе си ти водич или тој или било кој, јас кој ќе дадеш ти команда та, кој што ни се случило на појке пати Црн камен, сега ми се врати филмов кој бевме таа група, така рече нема тоа овде, снегвен се враќаме и нема чо тука се, абе јас мислам вака, водичот кажа така, нема ти шо да мисли, војска нас така, така. Нивка, не е твое да мислиш. Твое кол шо ги ти зама, така е са, шо е са, јас ке мислам, не ке мислам. Кажа човекот вака, вака и готово. И зато нас така имат успех. Целта и на овај муавет и предходно, како луѓе, ни беше ние ова шо сме го научиле, да го споделиме со сите за секој точно. Да стани самостален. Да мој самостојно и безбедно да се движи на планина, а отом потом, кој што си се движи со свои пријатели, роднини, колеги, ќе си ги викнит, тој се грижи за нив и знаете како треба да се грижи. Автоматски и сите тие околу него се безбедни. Шо појке такви луѓе, шо појке такви луѓе, то сигурни луѓе на, на планина. Нема да ни се случи тоа која е дечкиве на водно сега зима, а ти не знам дали не слушна за то. Значи, трнаја пешки на водно, се качили. И сега тие на водно, горе во планинарски дом рачунај, сместени на топло, со чај сгрижени, сега вувед на телефон и викет нас треби да не спасите. Абе, зошто да ве спасиме? Вие трнавте горе, не знаевте кај ојте, не гледавте деке магла, дек дуват ветер, деке ладно. Значи, таму мојте ја се преспијате до нареден ден, да. Кој се поправи време, и ќе си слезите долу. И сега луѓе во Црвен крст од Скопје, на град Скопје, со джип, со напори ето, некој им се смејт нив, јас не им се смејам искрено, тие трнале горе и ги спуштиле долу. Некој тоа го викат такси служба. Абе, јас да бев на тие деца ќе му наплатам. Значи, кој ќе му наплатиш ти нив 400-500 евра, е ова такси служба толку кошта. Е, па, види само, па другиот пат кој ќе се случи то... Некој една конкагва се имаше еден немил настан, наш пријател беше таму, па спачавале некого се, или на Монблан, колко е ратрак, велешанец еден ми кажеше, кој купали е ратрак, заглавили ги спасили американецот вплатил, кога ќе треба 50 000 долари да платиш, па дадиш дали ќе се зафркаваш, абе дојди земи ме такси, значи не ќе би ти да се злоупотреби, ето ова е веќе злоупотреба, така? Точно. И малтретираш луѓево, тој е кој тој со волкот, овчарот, волкот, волкот, и кој тој што однак стварно волко не можеш, не може се ловците. Са кога имаш мака, вика ги стварно луѓе, не се ти мајтап да си играш. А луѓето што се нешто криви, криви се тие што ги викнале без потреба. Да, ти и предходно спомна, јас мора да спомниме и јутуб. Јутуб според мене е една од они алатки која што мојт да ви помогни, да напредвите ви, но истовремено мојт и да ви одмогни. Преку пример, ќе видат луѓе на, на видео, значи како еден човек, значи прикажуват правилно, ние треба да го користиме Цепинов како орудие за самобезбедност во зимски услови. Истиот човек користи две видеа. Значи, го има на две видеа. На едно видео тој кажуват како е да ојте со Цепин без дерези и на другово како во случај кој ќе падните, правилно се кочи со него. Значи, то се... Со Цепин се знаат как се рапкуват во сите книги, светски книги, наши луѓе што од Македонија имат пишано, как се викат, прирачници за планинари,
книга ваша имаме ние за водичи во планина, луѓе да си знаят како правилно се користи цепини. То сег дека дали сте алпинист, планинар, е исто. Како шо, како се стават во прва на автомобил. Тоа е тој. Нема друг начин како се стават во прва. Е на ова видео, на овие две видеа, луѓе го ќе видят како едно е правилно, друго не е правилно. Дека ти вертикално ќе го забија сцепинов и ќе застанеш. Да, ама то само во онај момент ти кој ќе знаеш е сега јас ќе паѓам, кој ќе вежбам. Така. Ама ако ќе ојме на планина, ние не вежбам, ојме на планина, ние за да се движим. И во еден момент, така од нигде никаде, се случи, ние да се лизним. И треба застаниме и се знај. Она ремче не е за джабе, треба да е тука, зашто ако не е, цепинов ќе ојте и исто кој да го нема. Така, не, ај пред да ме слуша едно песниче, сакам да кажам сега, претежно са, ќе дојде букендуш два пати планина и ќе изнакопи топнема. Не, тоа е правилно, ако, ама, зеда вако вранец, капа ваква, јакна видео, ушена, дуксо, не знам шо, не знам како, контурија, а види брат, 500 евро, не знам шо, не знам како, јас бидам, убав што си зел, тоа е супер. Ама опремата не те пред планинар, треба ти искуство бе пиле да излезеш доста планини, да излезеш 2-3 години уво да си спомачиш по планине, па после порано стариве планинари се ми чизбил по 5 кила течки и со дървени стапо, види, знаеш, карбон си ми со стапчина, има туше една, јас со стапчина од дрен. Меѓу алпинистиве, пак значи, поговоркава ја знам, ама Чајаков не го знам, многу од алпинистиве ќе ми замерет, ама сега тоа е. Тој вика, порано луѓе беа челични, а користеа дрвени клинови. Така. А денес луѓе во алпинистиве користе челични клинови, а се дрвени во душа. Така е. Трули сме. Нема што ќе замерет, такви сме. Добро, чеја се рече, да идеме да се одјавиме, чекаш да идеме со песта, па да направиме уш краток муаве 2 минути, а? Нема време. Друго ја потрошивме лентава. Ја потрошивме лентава. Тоа е. Мислам убав муаве да правиме. Да, супер. Нека го сватят гледачи една позитивна нула, како да речам, една, еден мал дел од тоа што многу ти да се научи, но ќе има многу муаве. Пак стоам зона да се собериме да направиме една група. Ние стоиме на располагање. Курс ќе се договориме том нахранно. Драги мои, останете вие во добро расположение. Со Димитар Димитров денеска малку разговаравме за безбедноста на планина и воопшто за планинарењето. Со песта почнуваме така како и завршиме. Ке најдрежи Серов, наш реализатор, нека добра македонска забава, нека оти преработка. Вие до следното видување, останете ни во добро расположение, здрави и живи, па се гледаме за 7 дена. Чао! Чао!